love is in the air. Everywhere I look around. Вели Евгенија, ова е ваше прво гостување во Бекстејдж, па посебна чест и задоволство ние што сте наши гости. Кажете ми како се чувствувате? Па, ви благодарам на поканата. Да, навистина сме првпат заедно на некаков јавен настап на медиумите. Многу пријатно, пријатни домаќини, па се надевам убаво ќе помине. Како се чувствуваш ти, Евгенија? Исто, јас да ви се заблагодарам на поканата. Малку возбудена. Бидејќи денес ја славиме љубовта, но и виното, кажете ми како се запознавте? Ајде да почнеме од почетокот. Како се запознавме? Се запознавме на факултет. Нели, јас таму предавав, така еден тажен период беше. Долго, да речеме, релативно долго, додека предавав се запознавме. Евгенија беше еден од најдобрите студенти. Па после тоа на самиот испит бев изненаден од незиното знаење, дури се чудев зошто не се запишала на медицински факултет. И предложив да помага да биде на некој начин асистент, демонстратор, држеше вежби. Така да малку траеше неколку месеци тоа познанство и така некако дојде спонтано. Евгенија, кажи ми каков професор беше Вело? Па строг, така. Беше професор, не знам. Ми беше симпатичен некако од самиот почеток, ама немаше нешто љубов помеѓу нас. И ете, како што кажам, бев демонстратор некое време, му помагав и комуницировме по Facebook исто, се допишувавме само за факултетот, комуницировавме. И неговиот однос према мене многу ми се допадна, дека се однесуваше спрема мене како еднаква на него. И од така да колку повеќе се дружавме, не знам, ми стануваше се поблизок и без никакви очекувања, како што кажа, почнавме врската. Не очекувавме дека денес ќе заврши со брак, со деца. Што најмногу тоа свој? Па со неговиот однос пред се. Беше многу грижлив, внимателен и еве, например, јас на 22 години, која се почнаме врската, на 22-23, јас веќе бев спремна да имам деца, семејство. Нели, мислам дека на моја возраст не би се решил некој машко да има деца на таа возраст. Затоа, мислам дека машките подоцна созреваат и тоа беше клучен момент да се решам за таква врска. Како реагираат твоите родители кога дознаат дека си во врска со професорот? Па немаше некои пречки од страна, повеќе во смисла на дали сте сигурни дека ќе успеете и голема разлика сте во годините, дали сте сигурни или народот ќе зборува за вас, за нас тоа не влијаеше уште самиот почеток. Нели, сакавме да пробаме, ако не успе, не успе. Но јас рекна сум што пробавме и успеавме. Вие сте пример дека навистина љубовта не познава граници. Кажете ми, како се соочивте со предрасудите во општеството? Па да, има многу предрасуди во општеството и мислам дека има многу норми кои се наметнати од религиите, се тие норми. Проблем е, имаше доста дофрлување и се уште има доста дофрлување без да се знае суштината, нели, да се знае што навистина се случува. Секоја врска си е посебна, нема правило, не може да се планира. Меѓутоа мислам дека треба да се ослободиме од тие стеги, бидејќи ние имаме навистина голем проблем во општеството. Ние имаме многу девојки кои веќе се на некоја возраст од 33, 34, 35 до 38 години, кои не се во сериозна врска, мене тоа ме плаши, зошто тој мајчински инстинкт не се појавува кај нив. И мислам дека 20 до 30 илјади жени нема да родат во Македонија и тоа е за мене еден голем геноцид. И мислам дека овие норми наметнати на моралот навистина пречат. Ина, како би ја дефинирала љубовта? Љубовта?
И уфто би дефинирала како почити разбирање помеѓу партнерите. Значи, јас секогаш викам, најважно за да функционира брак или врска е да се почитуваат партнерите меѓусебно, да не се кара, да не се навредуваат. Еве сега се случува нели некогаш да се јави некој кавги мали, без значење, меѓутоа и покрај тоа почитта си останува. Да знам дека и да ми е лут, дека ако ми затреба нешто, пак ќе биде тука за мене. Според мене тоа е љубов. Во ова време сме сведоци на голем број на разводи или неуспешни бракови. Па за крај, кажете ни, која е тајната на успешниот брак? Уф, тајната на успешен брак е почитувањето. Толеранција, почитување и пак ќе речам, секој од нас мора да биде во трите битни сегменти, тоа е наука, љубов, односно професија и наука сега во кај нас е во случај, значи љубовта, професијата и социјалниот живот. Значи во одреден момент еден сегмент можете да го запоставите, меѓутоа тоа треба да се надокнади. Ако подолго време еден од овие сегменти заостанува, нели не си успешен во својата кариера или нели љубовта е на некој начин, јас предавам и таков предмет сексуално преносливи болести, е и хемија, односно е одговори на тестостеронот. Нели кога двајца ќе почнат со симпатии, кај машките тестостеронот, тоа е водач на целата оваа однос љубовен, се намалува, а кај девојката или женската личност се зголемува. И дури за мене беше чудно кога истражував дека отприлика тоа трае 3 до 5 години. Тоа е тој идеален период кога некоја врска мора да заврши со брак, а после тоа веќе има и заеднички работи, има деца, има, не знам, бизнеси, има многу други планови и повеќе поминува во почитување и во другарство веќе. Значи таа една љубов, заљубеност, страст или различни се, меѓутоа веќе после 5-6 години и затоа зависи колку луѓето се почитуваат и колку имаат заеднички работи.